Ива бе. Да ве замолам само пред почетокот на пресот да бидеме внимателни, без непосредни реакции. Почнуваме многу сериозен процес за нашата земја. И ве молам пред отпочнувањето на самиот прес, со едно минуто молчење да изразиме сочувство и покој на душата на малата Тана. Нека е вечна споменот и слава. Почитувани граѓани, од денеска Социјалдемократскиот сојуз и опозиција го започнува проектот Вистината за Македонија. Целта е единствена: да ја вратиме слободата и демократијата во Република Македонија, да ги вратиме европските вредности. Оваа папка ќе стане символ на процесот што денеска го отпочнуваме за враќање на слободата и демократијата. Ова што во интерес на граѓаните и државата сум должен да го споделам со јавноста е најнепријатното нешто што треба и сум повикан да го направам како одговорен граѓанин во оваа земја. Иако, како и секој човек кој си ја сака држава, искрено жалам што Македонија, токму поради неодговорни луѓе, е доведена во ваква срамна ситуација, за каква што ќе слушате од денеска па натаму. Во Македонија, само во период од неколку години се прислушувани над 20.000 граѓани. За оваа операција стојат Никола Груевски и неколку луѓе околу него. Материјалите што ги поседуваме докажуваат дека станува збор за масовно и незаконско прислушување од страна на луѓе вработени во безбедносните служби на Република Македонија по директна наредба на Сашо Мијалков и Никола Груевски. Почитувани граѓани, поднесовме кривични пријави против Сашо Мијалков, директор на УБК, Горан Груевски, раководител на Пета управа и ЕНН, вработени во управата за безбедност и контраразузнавање. За вработените кои учествувале, но го пријавиле кривичното дело, очекуваме да се употреби член 151 став 5 од Кривичниот законник, со кој што овие лица се ослободуваат од гонење. Испраќам порака: ќе се бориме за сите вас кои што се охрабривте и се охрабрувате да се спротивставите на газењето на уставот и законите во оваа наша земја. Во прилог на кривичната пријава има повеќе од 300 мои телефонски разговори снимени само за неколку дена. Ова е само мал од прислушувањето на моите телефони што траело најмалку 4 години во континуитет, без прекин 4 години. Според нашите закони, во најекстремни ситуации, посебни истражни мерки може да се користат најмногу 14 месеци и тоа со дозвола на јавен обвинител или судија. Само ова CD која што е во пријавата, која што е поднесена, покажува дека сум бил следен и прислушуван. Не 14 месеци, не 24 месеци, туку околу 48 месеци, може би и повеќе од тоа. Слично се постапувало со сите опозициони лидери. Со пријавата доставуваме и текстуален дел од 204 страници со разговори на членови на опозицијата
новинари, поединци блиски до опозицијата, давани како подготвен информативен материјал до Груевски неколку луѓе околу него. Ова е 24/7, ама комплетно прислушување на сите. За време на изборите ги злоупотребувале државните служби за да има 24 часовни извештаи за секој од главните кандидати и лидери на опозицијата. Секој ден добивале резимеа за својот политички противник. Секој разговор, сите планови, сета комуникација со државни пари и со целосно кршење на уставот и сите закони во нашата земја. Вакво масовно прислушување може да спроведат само домашни државни служби. Никој во Македонија не е изненаден дека постои прислушување и дека се прислушува. Особено не дека се прислушува опозицијата. Ова што го видовме и ќе го видите и слушне и вие во деновите пред нас ги надминува и најцрните очекувања. Сите документи покажуваат дека Македонија е поделена во два света. Во едниот се Груевски и Мијалков, кои политички и финансиски живеа од прислушувањето, а во другиот сме сите ние, чија приватност и уставни права се целосно погазени. Од сите што биле прислушувани, а се назначени општествени позиции, нема само прислушувани разговори помеѓу Никола Груевски и Сашо Мијалков. Значи, сите биле ставени на машината, освен телефоните на Никола Груевски и Сашо Мијалков. Затоа никогаш и не постои разговор помеѓу нив двајца. Само ова до ово му кажува кој снимал и кој прислушува. Ова што го имам покажува дека од државната служба УБК направиле вистински монструм што слуша и контролира над 20.000 граѓани, опозиција, новинари, бизнисмени, невладин сектор, членови на влада, на парламентот. Слушаат кога разговараме на политички теми, слушаат кога работиме, влегле во нашиот најинтимен дел од животот, прислушуваат кога зборуваме со нашите деца. Апелирам до новинарите и медиумите, трпеливо и концентрирано да ги следат сите детали од процесот. Целта е вистината за Македонија да допре до целата јавност, бидејќи е од суштинско значење за граѓаните на Република Македонија. Ја повикуваме и меѓународната заедница внимателно да следи се што објавуваме и очекуваме активно да се вклучи во овој процес во Република Македонија. Ќе одиме чекор по чекор, поради ограничениот медиумски простор, поради сензитивноста на доказниот материјал и состојбата во општеството. Но граѓаните ќе ја дознаат целата вистина до крај. Денеска ќе слушнете само мал дел од тоа што ќе следува. И тој мал дел ќе ве запрепасти сите. Денеска ќе слушнете како јас, Зоран Заев, сум следен и прислушувам во континуитет во последните неколку години. Сум бил следен и прислушувам и кога не бев лидер на селото. Како разговарам со мои партиски колеги, со луѓе од општина Струмица, со пријатели, со обични граѓани, така разговарам со моите деца. Слушнете ги овие снимки. Знаете, во врска тоа за тие што ги даваат идентично образование на општините. Во нели викате општините се жалат дека тие не стигнуваат да се покријат ние основните трошоци, значи некои општини. Значи може да ви кажете како во Струмица и да ми кажете само зашто што даваат општините? Зашто даваат за ученицата, значи за истински трошоци, за грејење. Комдотациите. Да, тие комдотациите, да. И може да ги коментирате како
и скажам, имаш нели студенти да ти има